Со положување заклетва за одбрана на граѓанските слободи, денеска беше конституиран новиот пратенички состав во Српската скупштина. Ова следува по предвремените парламентарни избори одржани на 21 јуни, кога убедлива победа извојува Српската напредна странка, предводена од претседателот на државата Александар Вучич, која освои 188 места во период кога најголем дел од опозицијата реши да бојкотира. На новите 250 пратеници на првата седница им беа верификувани единствено мандатите, а на дневен ред не се најде изборот за председател на законодавното тело. Свеченоста се одржа во услови на строги заштитни мерки поради епидемијата од коронавирусот, па така на сите нови пратеници на самиот влез им беше мерена температура, задолжително беше носењето маски и ракавици, а поради неможноста да се обезбеди расстојание, салата усамна со прегради од плексиглас. Сепак седницата се одржуваше при засилено полициско присуство. Иако веќе две недели состојбата во Белград е мирна и веќе не се актуелни протестите, кои започнаа како реакција на повторното воведување рестриктивни мерки веднаш по завршувањето на изборниот процес, многумина најавија дека одново би излегле на улиците поради денешниот однос на полицијата кон десетиците демонстранти пред објектот на собранието. Дел од нив беа легитимирани, казнувани, а имаше и приведени. Поради тоа што протестот не бил уредно пријавен, беа изрекувани глоби поради попречување на сообраќајот, а со казна завршија и оние кои го гаѓаа парламентот со јајце и домати. Српските медиуми известија дека било приведено и лице кое било подготвено да пука кон објектот, но со пейнтбол. Според жестокиот критичар на власта, лидерот на десничарската партија Двери Бошко Обрадович, претениците денеска му положиле заклетва на Вучича, не на државата.